Треба да знаеме што имаме за да знаеме што сакаме да стекнеме. И ако денес Кузман и Ченто биа погледнале својата татковина, нашата татковина, тие секако би се радувале на 26 годишнината од независноста, сувереноста и самостојноста, бидејќи тоа биле целите на борбата за национална слобода на Македонија. Но истовремено верувам дека Кузман и Ченто би биле огорчени што се уште ни се оспорува слободата за самоидентификација, самоостварување и просперитет.